Makedonija od svekogaš била плодна почва за джентлмени. Бескрајно е вниманието или укажувањето што значи джентлмен да бидеш. Но ако го негувате, се тоа чуено во оваа емисија, мислам дека на некој начин бар со една точка помогна. А ако сакате да се образувате и надоградувате како джентлмени, останете со Македонската телевизија и Джентлмен магазин. Thank you.